Јас не знам дали го следевте мојот говор, јас многу добро имав опфатено делови за буџетот, ама оној дел кај што ќе ја спомнев СДСМ и Филипче, вие реагирате и сега кажувате не сум зборувала за буџетот. Не зборував. И знаете кој е мојот заклучок, дека сега повторно ве слушам како се правдате дека вие во време на криза сте биле така неуспешни, инаку да немаше криза, сѐ ќе биде. Па вие, колешке Лукаревска, мислам дека сте мајстори да се снаоѓате под наводници за време на криза. Мајстори да злоупотребите криза за ваше финансиско богатење. Мајстори да доцни набавката на вакцини за ковидот, во меѓувреме да изумрат доста голем број на пациенти за да се договори тендерот за вакцини. И да зборуваме за крупни работи. Ајде да зборуваме за крупни работи. Дали за вас крупна работа, колешке Лукаревска, се 25 милиони евра кои што вие, додека бевте директорка на УJП, не сте ги наплатиле, а согласно закон требало да ги наплатите? Покрупна работа од ова мислам дека нема и мислам дека е во контекст на темата буџет. Ви благодарам. Благодарам. Ќе го искористам правото на уште една реплика. Како викате вие, трпението ви е